во Скопје е главна главен центар за услуги е катастарот за недвижности Скопје, кој што се наоѓа во општината Карпош. Меѓутоа и покрај тоа, ние имаме уште два шалтера, едниот е во Драчево, кој што шалтер ги обслужува, како го обслужува Драчево, Зелениково, Студеничани и од скоро време на тој шалтер граѓаните може да понесуваат секаков вид на барања, што за разлика до сега представуваше пречка, бидејќи на истиот шалтер може само да се понесуваат ограничен број на барања. Сега можат сите услуги практично да бидат пружени таму и со тоа сметаме дека им даваме на граѓаните едно сериозно олеснување, поради тоа што, ако земеме пример, еден жител на Драчево, треба да патува повеќе од 15 километри во еден правец и 15 во друг, тоа се повеќе од 30 километри за да поднесе едно барање. Сега тоа може да се направи директно на шалтерот и практично се скратува и време и пари за граѓаните. Исто така имаме уште еден шалтер во Скопје, кој што е во рамки на владината интеграција на системот е-услуги, кој што се наоѓа веднаш до Камениот мост или народски кажано во Стара комерцијална банка, исто таму може да се поднесат. Меѓутоа и сите барања може да се поднесат, како што и предходно ви напоменав, преку професионалните корисници кои што ги наведов предходно. Исто така, катасторот има подрачни оделенија во 29 градови низ Македонија, каде што граѓаните, нели согласно местото на живење, може да поднесуваат онаков тип на барања какви што им се потребни.